Denes je sabota, 10. avgust 2024. godina, 223. den vo годината. До крајот на годината остануваат уште 143 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 37 минути, а ќе зајде во 19 часот и 41 минута. Денот трае 14 часа и 5 минути. Месечината, која е во фаза на полна месечина, ќе изгрее во 11 часот и 20 минути, а ќе зајде во 22 часот и 11 минути.